Ветувањата од СДСМ се големи и празни и тие не ја менуваат содржината, рекоа денес на прес од ВМРО-ДПМНЕ, потенцирајќи. Нова детска градинка во село Караорман, нова спортска сала во училиштето во населба Три чешми, канализација за населба Железничка. Ова се само три проекти за едни од најголемите приградски населби напишани во програмата „Живот за сите“ во Штип, кои беа ветени, но за жал нереализирани. Жителите на овие населби останаа излажани, бидејќи ниту еден од набројаните проекти не ја виде светлината на денот. Таков беше мандатот на Бочварски, таков е и сега во време на Николов. ВМРО зборува во празно и на вистината не и гледа во очи повторно, се огласија од СДСМ. СДСМ во изминативе 4 години изгради нова градинка по цели 30 години. Централните и подрачните училишта се реновираат и обновуваат. Едни од најголемите приградски населби како Балканска Чардаклија конечно се поврзани на градскиот водовод, а во тек е и поврзувањето на населбата Македонка. Во населбата Караорман изградени се нови улици, поставена е канализација. Од денеска започнува и реализацијата на проектот за поставување канализација во населбата Железничка. Прашањето што ние го поставуваме е што правеле ВМРО-ДПМНЕ со општинските пари додека тие владееле. Стои во реакцијата.